Градскиот фудбалски клуб Тиквеш не можеше да посака подобро европско деби од она што кавадарчани синоќа го прикажаа на националната арена Тодор Проески во Скопје, стигнувајќи до триумф на својот прв европски надпревар во клубската историја. Од негатива од 0-2 на полувреме до чудесен пресрт за само 9 минути и конечна победа од 3-2. Тиквеш отвори добро и создаде два чисти зицери, но данокот на неискуството и лошата реализација ја плати ја со примен гол. Тиквеш повторно стигна до зицер ситуација, но кавадарчани не постигнаа гол, а противникот го казни тоа и на полувреме замина со предност од 0-2. Во вториот дел на теренот постоеше само македонскиот представник. Кавадаречката фудбалска еуфорија тргна во 74-та минута кога Стојковски намали на 1-2, па Стојанов од слободен удар изравни на 2-2 во 80-та минута и на крај за сите македонци бразилецот Леонардо во 83-та минута постигна гол за победа. Извонредниот пресрт дава простор за оптимизам дека Тиквеш може добро да се представи и на реваншот во Исланд, па дури да го помине првото коло од квалификациите за конференцијската лига на УЕФА. Прв европски настап, прва победа, меѓутоа каква победа? Историска победа, зашто каква? Игравме 90 минути, ги надигравме, имавме 6-7 100% шанси. Да, меѓутоа на семафорот по првите 45 стоеше 0-2. Точно е тоа. Дојдоа два пати до голот, дадоа два гола. Дали по наши грешки, дали по наш прв историски европски напревар, дали грчво играчите, дали што беше, не знам, но ние игравме. Не се плашевме, игравме, немавме среќа прво полувреме. Второ полувреме направија некоја измена, флегоа нови играчи, се дигна играта и тоа се роди со плот и успеавме на крајот да преметнеме утакмицата 3-2. За мене голема победа, за град Кавадарци, за нашите граѓани, за градоначалникот, за председателот на совет, за советници, за сите жители на Кавадарци. Ова е историски успех. Прв пат излегуваш, прв пат подобиваш. Тоа не се брише и останува историја. За 7 дена реваншот, што да очекуваме? 7 дена реванш. Одиме да играме и таму, да се надигруваме. Не се предаваме, одиме и таму да победиме. Видовме дека не се нешто што одскокнува од нас. Второто 45 минути ние игравме. Тие се бранија. И тоа роди со плот. И таму исто ќе играме. Па со Господ напред очекувам поминување. Оваа вечер фудбалерите и управата на фудбалскиот клуб Тиквеш покажаа дека Кавадарци се сака со дела. Впрочем, нивната игра покажа дека има зошто да ги направат кавадарчини горди. Има зошто да се радува градоначалникот и советот и сите кавадарчини и воедно македонската фудбалска јавност. Всушност, Тиквеш е одраз на тоа како треба секој клуб, кога се сака со срце и со душа, првпат во Европа да покажеме успех. Се надевам на успех и на реваншот на редната недела во Исланд. Јас верувам во овој тим, верувам во менеджментот, во тренерот и во севкупниот фудбалски потенцијал на нашиот кавадарички фудбалски клуб и се надевам дека од Исланд ќе се вратиме повторно со победа, ќе го поминиме првото коло. Кавадарци мора да оди напред. Се надевам дека со заедничка успешна работа, со верба во Господ, се надевам на успех. Овој надпревар вечерва му го должиме на нашите кавадарчани. Буквално фудбалерите изгинаа на овој жежок пеколен јулски терен ноќен, бидејќи времето искрено и не е многу погодно за игра заради тоа што температурата е прилично висока, меѓутоа кога се сака се може. Големи честитки од име на градоначалникот Митко Јанчев, од советот, од председателот на совет лично од мене и од сите кавадарчани и се надевам дека наредната недела ќе се вратиме од Исланд со посакуваниот влез во второ елиминациско коло. Па за време понатпреварот безбедноста беше на доста високо ниво. Со обезбедени доволно број на редари, доволен број на полицајци, со станоците, со наивачката група, со обичната публика, вредија со плот и на крајот ете да добивме резултат. Про време е на одмори и затоа не очекувавме публиката, мислам дека ни беше во очекуван број. Толку имавме публика пријавено, со оглед на околностите, што беше првично жешкото време, па и подоцне преместување на таймингот на утакмицата, а и време е на екоте на одморите годишни и така да. Мислам дека доволен број на кавадарчани дојдоа да ја посетат
утакмицата? Мислам дека играњето ова прво коло Европа малце ни представи тежина, не на целокупен прв состав, меѓутоа на некои играчи, и јас тоа го разбирам. Значи, сум бил на психолошки план. Сум бил и ја играчи, ми се дешавали и мене такви надпревари. Меѓутоа, силинта Тиквеш ја покажа второ полувреме. Тиквеш покажа дека има и клупа, дека Тиквеш на секоја утакмица оде на победа. Ја и на 3-2 му викав на моите играчи, оди ми на четврт гол. Голема победа за Тиквеш, ако знаеме дека е воја прва европска утакмица, ако знаеме дека и другите наши два представници кои шо игра у Европа изгубија, јас тоа им го реков и на моите играчи пред утакмица, да го обелиме образот на македонскиот фудбал. Јас само можам да се заблагодарам на моите играчи што од прв до последен што се вика изгинаа на тернот. Меѓутоа, да ти кажам искрено дека ова не е ни 50% од тој Тиквеш што треба да го гледаме. Имаме нови 6-7 играчи, имаме нови играчи од Бразил кои што јазична бариера не е малце проблем, тешко моди и англискиот јазик, меѓутоа со време ќе се се подобри и подобри ќе биме. Тоа јас го знам и го тврдам, а овие дечки многу можат. Овие, ние немавме добри 90 минути. Имавме осцилации, падови и се, меѓутоа резултатот е позитивен и некој ако не прашаше пред утакмица сакате ли 3-2, ќе префанеме со задоволство. Што да очекуваме во реваншот за 7 дена, ќе има ли промени тактички, ќе има ли играчки промени? Па ќе видиме сега, ќе се одмориме на ден, ќе изгледаме оваа утакмица, ќе направиме добра анализа, али ја можам да ви кажам дека следниот четврток Тиквеш ќе оди там да победи. Значи, одиме во на второ коло? Јас, кајде сега да не биде она клише, ти како што кажа, наместо 2-0 реков ја 0-2, ми се помисли, помислив тоа, ало не се кревај полека, меѓутоа верувам во ова и се гледаме со дрите на второ коло.